Интересно за тебе, за мене е много интересно, што имаш 9 годишна керка. 9 или 10 имаш? 10 е. 10 веќе наполни. А исто така имаш и прав внук. Да. И е, нели, малце невообичаено, ќе се согласи со мене. Доста, сад, да не те навредам само, не се налутиш. Нема лют... На 30 години правиш керка. Не, имаш значи 62 кога се... Уште ќе направиме, ако треба. Уште ќе правиш? Па да, зашто да не? Кажи ми сега, на години, бе, потешко ли се чува, дете? Е, ја, и, ја не друг чувам. Ти го чува се? Мајката си ја чува. Да? Ја, хај, ја дома седам. Не. Ние сме се повеќе на двор. Да? Да. Како реагира другиве деца на моментот кога дозна дека Перуски има пак ново дете? Не, ништо. Ништо, и они са радосни. Срекни беа? Срекни са. Ајде, имаме едно... Значи, значи, ја, татко ми е способен. Аха. Па да... Значи, они се гордеат. Да, нормално. Шо би ги советувал вака младиве? За деца да си прават? Колку се вака според тебе доволно? Абе, сега... Или, здрави, спре... живи да сме? Спрема могучности. Спрема могучностите, здрави, да. Живи. Пошто тебе, јас, знаеш, јас си прашувам за себе. Значи, ја ќе се женам сега лето. И ние имаме диск... Две! Здрав жив да си. Века се здрави. Ја векам, две, доста се. Една не, ако оди, една да дојде. Не знам дали има она закон од трето дете се. Прскане. Можеш да имаш, како мене, у секој град по едно дете, ама... Или да подпораснат другиве, па после тоа да...